Добар ден на сите. Согласно член 38 од Статутот на Општина Битола, свикувам седница на Комисијата за урбанизам и заштита на животната средина на Советот на Општина Битола, ден 21.5.2024 во 11 часот. Имаме потребно мнозинство за работа на комисијата. Го предлагам следниот дневен ред. Една точка е на дневен ред, точка број 1, Програма за измена и дополнување на Програмата за финансирање на изработка на урбанистички планови на подрачјето на Општина Битола за 2024 година. Претставник од Одделение за урбанизам е Христијан. Повели, Христијан. Добар ден на сите. Значи, ова е предлог за измена и дополнување на програмата за финансирање, прва измена на годишната програма за 2024. Станува збор за урбанистички УПВНМ и урбанистички проекти за кои се одобрени иницијативите од Комисија за урбанизам на Општина Битола. Прво ќе ги поминеме, мислам, сите. Едното е УПВНМ за уредување на земјиште со намена Г2, индустриски згради од лесна и непреработувачка индустрија на дел од КП 1057/1 КО Кременица. Од урбанистички проекти во точка 6, урбанистички проект во нов урбанистички план за уредување на земјиште со намена Е1-8, инфраструктура за пренос на електрична енергија, 10-20 киловолтен кабелски вод на КП број 49 и дел од КП број 468 КО Грабари, Вонград. Урбанистички проект во нов урбанистички план за уредување на земјиште со намена А1-4, стамбени куќи во состав на селско-стопански двор на КП 454 и КП 456 КО Кажани. Урбанистички проект во нов урбанистички план за уредување на земјиште со намена А4-3, семејни куќи за времен престој, викенд куќи на КП 820/4 КО Дихово. Урбанистички проект во нов урбанистички план за уредување на земјиште со намена Е1-13, фотоволтаични електрани до 5 мегавати, кои се поставуваат на земја на КП 897, 899, 901, 902, 903, КО Братиндол, Општина Битола. Урбанистички проект во нов урбанистички план за уредување на земјиште со намена А4-3, викенд куќи и други објекти за времено сместување на дел од КП 524 и дел од КП 525 КО Нижеполе. Урбанистички проект во нов урбанистички план за уредување на земјиште со намена А4-1, згради за времено сместување со апартмани и студија на КП 325/5 КО Магарево, Општина Битола. Финансирањето и изработката на овие урбанистички плански и плански проектни документации ќе биде во целост од заинтересираните физички и правни лица. Тоа би била измената во програмата годишна. Добро, благодарам. Прашање, колегите? Повелете. Повелете. Грешката, дали се сите овие по барање на приватни инвеститори? Повели, Христо. Да, сите се заинтересирани физички и правни лица, да. Нема од општината. Или некаков друг правен субјект во државна сопственост, нема, се е приватно, така? Да. Добро. Добро. Благодарам. Доколку нема други прашања, преминуваме на гласање. Точка број 1. Програма за измени и дополнување на Програмата за финансирање на изработка на урбанистички планови на подрачјето на Општина Битола за 2024 година. Кој е за, ве молам да крени рака. Четири за, едногласно. Со тоа е исцрпен дневниот ред. Ви благодарам за присуството.